Црквата ги отвара вратите за верниците и за Нова година. Годинава во Штип за првпат се организира сеноќно бдение, односно ноќна служба. Зошто во црква? Токму за новогодишната вечер. Луѓето кои ќе ја разберат својата мисија на земјата почнуваат да живеат како патници во хотел, подготвени во секој момент да си заминат оттаму. Времето на земниот живот се скратува пред нивните погледи, кога пред нив ќе се открие неопфатната величествена вечност. Идејата дека во секој момент можат да бидат повикани од Господа постојано ги држи будни, на постојана стража против гревовите кои постојано напаѓаат. Ноќната молитва уште од првите векови ги инспирирала оние кои сакале да ги скротат своите срца и да му се молат на Бога. Нека ви биде крстот стегнат и светлината запалени. Тогаш и вие ќе личите на оние луѓе што го чекаат својот Господар да се врати од свадба, за да му отворат веднаш штом дојде и почука. Блазе на оние слуги што ќе ги затече Господарот будни кога ќе си дојде. Вратите за верниците од Брегалничката епархија, но и сите останати, вечерта на 31-ви спроти 1-ви ќе се отворат во параклис од Света Петка во штипската населба Сењак, а божествената литургија ќе ја служи архимандритот на Лесновскиот манастир, отец Дамаскин. Бдеј над својата душа, оттргни ги мислите од она што и онака наскоро ќе помине и насочи ги кон она што е вечно. Тука ќе ја најдеш среќата по која трага твојата душа, напишал Свети Јован Шангајски. А нема поголема причина од оваа за да се придружите кон бдението во параклисот Света Петка.